Добро, а вие да речете за Мартин. Затоа што така офедено. Така што да ме чуја. За кого? За Мартин! За кого? За Мартин! За кого? За Мартин! И благодарам. Слава ви. А сега, така, да ви кажам искрено, ми се јавија денеска, и еве и уранија ќе посочам и ќе ме прашат дали сум спремна. Вообичаено знае дека сум подготвена да се качам на бина и да кажам збор два, меѓутоа денеска ви се обраќам за нешто лично. И тоа е многу потешко колку што да ми кажат да зборувам за Тамара, да зборувам за Мартин, да зборувам за Аман иницијативата Паркобрани или за сите минати наши активности и акции од овие минимум 7 години колку што сме константно на улица. Не е ова од денеска и треба да ги подсетиме сите, вклучувајќи ги и полициските службеници тука позади нас и сите кои што сме тука присутни, дека борбата започна во 2009 година активно, а нивниот режим си започна во 2006. И во овие, да кажаме, колку сме на улица 7 години, ми беше лесно секој пат да се борам за некој друг, затоа што граѓанската свест е дека и дел од нас очигледно е доста будна и присутна. Ама денеска дојдов да зборувам за себе, односно за мојот проблем и за мојот татко. Како дел од ова што го нарекуваме жртви на здравствениот систем на овој, како се вика, Тодор Ов. Биде болката уште поголема, вака спонтано ќе се свртам на кај луѓето позади мене, односно полициските службеници, затоа што мојот татко е нивни колега. Така што, како полициски службеник кој што 35 години го дал својот живот во служба, сега пензиониран од 2009 година, се соочува со тешки здравствени проблеми, од кои што во голем дел од неговите денешни здравствени проблеми не се врзани за клиничката слика, туку за недостатокот на нега во болницата, во Државната клиника, торакална и васкуларна, 6 спрат, во она на Воднјанска, во она зградине на смрт. И затоа, простете ми, немам намера да ви вртам грб, ама оваа порака што ќе упатам денеска и за која што денеска од вас барам помош, од сите вас кои што не нарекуваат предавници, комунисти, комуњари, соросоиди и јас како горда сороспија, која што стои овдека денеска тука, ќе барам помош само од моите сограѓани, соборци, кои што се денеска на улицата, што друго место немам помош. Немам помош од никого и нема да ја добијам, особено не од големите патриоти, седнати во нивните удобни фотели, кошни, кои што цицаат крвта во овој народ, во буквално смисла и го носат во пропаст, во бездна и во така наречениот ендек на протуѓе. Сите заедно надолу. И да, и вас, драги господа. И затоа ќе ви се обратам денеска на вас. Затоа ќе ви се обратам за да знаете дека секоја нивна пропаганда врзана за нас овде на улица и вас како бранители нивни е погрешна. Јас доаѓам од семејство во кој што човек до мене 35 години го дал животот во служба. Бил и командир на Плаце, бил и 2001. Бил и јана 89-92 на Косово и кај не бил. И знаете што? Многу име гајле денеска што бил. Е така да ви кажам. Јас може би сум дете на наводен бранител на оваа држава, али од истава оваа држава, како што и вие знаете и вашите деца ако сте биле 2001, не сме добиле ништо. И тоа го тврдам затоа што знам дека за моето образование
сум била задолжена исклучиво ја со стипендии, а не со пари. А не со стипендии од државава, туку што лично сум си ги заработила сама. Тоа е првата работа. Втората работа е, тој веќе 3 месеци се соочува со еден здравствен болен систем, во кој што му е ампутирана десната нога над колен. Да, сега е инвалид. И тоа исклучиво заради тоа што на она клиника за смрт лежеше на кревет стар од 65-та, со исечена нога, со отворен прозор, со лебарки кои што лазат под зидови, со прљави кревети, со крвави чаршави, неистрани, со различни гадости во кои што тонеше месец по месец, операција по операција. За на крај да стигнам до дело каде што главниот хирург мене ми вика, јас викам дали да го носам од овде, он ми вика носи го. Затоа што беше сигурно дека ќе умре. Многу сигурно. Тоа беше 14 март. Го извадија од операција со висок ризик, ја преживеа, го ставија во соба со други 8 луѓе, цела недела, никој да не му подаде храна, да му ја ставаат храната кај ампутираната нога, на местото каде што нема да ја гледа, во бактерии, со бронхопневмонија тешка, и така го однесов во приватна клиника, каде што сега светките ми се 11.000 евра. 6 покрив некако. Се снајдовме. Остатокот немам како да го покријам. И нема кој да ми помогне. Денеска е на контрола, не ја знам следната операција за него. Затоа што сега го лечат од све што не е болен. Го лечат од бронхопневмонија, кој што нема врска со неговата болест. Го лечат од различни бактерии кои што го напаѓаат неговиот организам, за кој што многу се добиени од надвор и од некакви си болничари кои што се примени од македонски шуми. Ете затоа. Со директорчиња, менаджерчиња и тендерчиња за кои што си ги делат парите и каде што нашите пациенти, на нашите татковци, мајки, сестри и браќа нема да ја добијат потребната нега, па макар и 35 години служеле за оваа држава. Джабе вие, кои да сте, какви да сте, ако не се здружиме, што поскоро, сите ќе не чека истата судбина. Сите, од еден до последен. Мојот татко, без разлика на неговото ангажирање во сета оваа служба, ме научил да не мразам, ме научил да бидам широкограда, праведна и никогаш да не стојам на страната на злостор, на криминал и на неправда. И тоа го правам денес, и тоа ќе го правам утре, и ќе го правам додека овие не ги снема од тие потени. Затоа што јас и вие ги плаќаме тие хотели. Нивни патувања, нивни фотели, нивни канцелари, нивни бароци, нивни позлатени, што и не огради. И доста е веќе, пошто треба да го добијат мојот татко тоа што го заслужува и сите други родители кои што лежат на таа клиника. Бев сведок на луѓе кои што се од други градови. Јас можев да одам на посета. Меѓутоа имаше луѓе од Куманово, од Гевгелија, со исти со ампутации, на кои што немаше, ако ви се верува, да им подаде никој чаша вода. Се случуваше понекогаш и по 2 часа некој да не ви дојде да ви смени лопатка, да не ви смени катетар, па затоа стариот има и уринарна инфекција. Затоа што никој не дошол да го види. Еде, таа е таа неспособност за здравствениот систем. Таа е таа уништеност. Џабе се сите проекти. И уште милиарди нека вложат. И нека ги изберат. Ако нема човечност, па макар бил и болничар, па макар и не бил, да дојдеш да му дадеш на некого вода кога те гледа во очи и плаче и не може да ја земе, ќе ја дадеш. И не е прашање на професионалност, туку на човечност. Тука се изгубени сите вредности и морални и секакви човечни. И време е да се стави крај на тоа. Лани на 5 мај не шутиравте. Да знаете дека сте ме шутирали и мене. Сте ме шутирале. Сте го шутирале детето на вашиот колега. И пак ќе стојам да ме шутирате. Нека ти е јасно. Али уроте ќе влезам. Опе ќе влезам. Еден ден ќе влезам. Ќе влезат и они. Да знаете, тој ден ќе дојде.
ќе биде да стоите зад уставот и зад овие луѓе, или ќе стоите зад криминалот. Тој ден ќе дојде кога одлуката мора да ја донесете. Ќе се пензионирате и ја бидете срекни ако вие комуњари и соросоиди, вклучувајќи ми и мене, се изборат денеска за правда, за вашите деца утре во болница, да не ви га трпат истата болка што ја носам денес со мене. Само сакам да му порачам на Александар, не го гледам. Меѓутоа, ќе дојде правдата и за Мартин. Ти ветувам, ќе ја добиеме до крај. Па макар ако треба уште 10 години ќе одиме на улица, ќе се знае кој е виновен за твојот случај. Ќе се знае кој е виновен за Мартин и ќе се знае кој не шутираше на 5 мај. Сите одеден до последен. Ќе се знае кој ги апси денеска активистите, демонстрантите и секој оној кој што учествува во било каква форма на ненасилен отпор. Со моје лично ветување, додека сум жива, ќе барам одговорност за еден последен што бил вклучен во било каков криминал во овие 10 години. До крај! До последен ден! Нема на